Благодарам. Почитуван колега, благодарам на репликата. Еве, да земеме дека вие сте во право и дека ете, зголемени биле средствата во заштита на животна средина, подобра била состојбата, ние онака само се избориме. Ке ви прочитам што вели за ова Европската комисија во извештајот за напредокот на Република Македонија. Во поглавјето 27 животна средина и климатски промени. Че ова Европската комисија го вели, цитирам, не ја, не опозицијата. Повеќето минатогодишни препораки не беа спроведени. Европската комисија вика дека не сте ги спровели препораките, не ја. Во наредната година земјата особено треба, ни дава задачи, да ја подобри меѓусекторската координација и да ги зголеми финансиските ресурси за намалување на загадувањето на воздухот на локално и национално ниво. Ова задача ни дава Европската комисија. И ние постапуваме по таа задача. Ние не бараме возила нови. Како што одреден пратеник што поднел амандман со реден број 60, не знам како да го именувам поднесачот на овој амандман, за да не ме навреда да не го кажам по име и презиме. Не знам стварно како да кажам, оти стои подпишан подносител на амандман. И јас како подносител на амандман не именувам, не затоа што не е тука. Поднесител на амандман. Еве барам формулација како нема да споменам име и презиме. Да преземе, значи пак задача од Европската комисија, да преземе значителни мерки, значителни чекори за воспоставување регионален систем за управување со отпад. Јас амандман поднесов за модернизација на управувањето со отпад со депонијата Храста во Куманово. Ми го одби и министерот и владачкото мнозинство. Па ја во контекст на извештајот го поднесов тој амандман. Во контекст на задачите што ги дала Европската комисија. Па нели прогресивно мнозинство сте? Па нели Европската унија ни е приоритет? Па нели ДУИ е гарант за европската иднина на Република Македонија? Па како сега на амандман кој што е во контекст на Европската комисија и Европската унија вие не гласате? И сега ме убедувате овдека, извинете на терминологијата, демагошки дека не знам каква била состојбата. Еве ја читам релевантни извештаи. Да го спроведе договорот од Париз, вклучително и усвојување на сеопфатна климатска стратегија и донесување закон во согласност со рамката на ЕУ 2030. И многу сериозни препораки има во делот на подобрување на комуникација со невладиниот сектор од оваа област. Тоа ни го кажува Европската унија. И тоа ние го бараме. Ја не барав пари за некој мој пријател директор да купи нови возила, како што подносителот на конкретниот амандман за кој што се расправаме денеска го направи. Ние баравме сериозни, размислени, обмислени амандмани во насока на ова што сите верувам дека декларативно се залагаме. Се залагаме суштински, а не декларативно. Пошто, види, многу едноставно да излезеш и да кажеш, јас сум за прогресивно мнозинство, Европска унија, Република Македонија, членка на Европска унија, ДУИ гарант за европската иднина на Македонија, СДСМ е прогресивна партија, и да си го ламфаш тоа по митинзи, да си го ламфаш тоа по пресконференции, а кога треба суштински да покажеш дека си со европски вредности, ќе одбиваш амандмани, затоа што се од опозицијата, со образложение кои што не држат вода. Имаме зелена агенда, програма во владата. Па не знам дали се и овој генерален секретар ќе го апсат затоа што нема програма, а троши средства финансиски милионски и нема отчет за тоа. И барате сега да гласаме нешто на слепо што нема, и ти не знаеш како почитуван колега пратеник Велков, што ќе содржи таа програма за зелен развој во 2022 година. 28 милиони евра ќе трошат. Еден проект ако ми кажеш од таа програма, еве јас ќе се извинам за се што го говорев до сега. И велите се зголемувале средства во ред. Ефектот каде? Има два тогаш. Или ние не гледаме, а се подобрува ситуацијата, вклучително и народот, кој што очигледно ви кажа, значи на локалните избори се гласа за локални проблеми. Заштита на животна средина е локален проблем. И ви кажа дека
не би се добри ефектите. Или парите одат на некој друг начин, сомнителен, не знам каков некаде. Не знам. Јас оно што го знам, и ќе го повторам, јас сум горд, наискрено ти го кажувам, ви го кажувам ова, како Кумановец, на гасификацијата на Куманово. И мислам дека сме најнапредна општина во цела Република Македонија во тој дел. Ама сами го направивме тоа. Во смисла дека општината го направи тоа. Владата денар не дае за гасификација на Куманово. 100 амандмани од како сум пратеник имам да се дадат пари за гасификација, за да ја прошириме гасификацијата во Куманово, владата не даде пари. Дали било политички, не политички, подобно, неподобно, не знам. Ама не даде владата пари. Заслугата не може сега на владата да иде за гасификација на Куманово. А да, сите кумановци се горди на тој проект. И тоа е проект од некој претходен градоначалник, визионерски и така натаму, да не отварам сега локална тема. Ама зошто, како влада, кога види дека некоја општина напреднала у некој сегмент, не ја помогне таа општина и не ја прошири таа гасификација. 4 години не се гасифицира болницата. Ако е оправдување корона кризата, таа е од минатата година. Како претходно не се гасифицираш? Збориме за проект од 200.000 евра. Не збориме сега ние за, не знам, нов автопат, некој па проекти ќе цртаме и ќе време ќе ни треба. Збориме за набавка на котел на парно грење од тој што е на мазут. За такво нешто зборим. Иначе, секундарната таа мрежа, цевката е донесена до болницата. Има физичка можност за приклучок. Ама некој не си ја работи работата, побитно му е нешто друго, поприоритетно му е нешто друго, отколку суштински да ги решава проблемите. И затоа реагирам и поднасам амандмани. Не сега дека ја имам личен корист од некој амандман. Апелирам со тие амандмани, кревам јавно мислење, апострофирам проблеми кои што треба сериозно да ги разгледаме и како ценети колеги, како што рековте вие дека се почитуваме, тоа што ќе го кажеме сериозно да го размислиме и да го прифатиме на крајот на краиштата кој е добро. Ако не е добро, ќе кажеме, Бране, не е добро, не си во право, мислам дека ова аргументација не држи. Ќе се разбереме на крајот на краиштата, доволно сме колеги овдека за да си ги разбираме зборовите. Благодарам.